Така е, Слободанка, како што рече и ти, тука во црквата во Ѓурче Петров, Свети Павле, Свети Петар и Павле се одржува акцијата односно настанот Храна за сите сиромаштија за никој. Значи дека всушност со овој настан и со овој хуман гест целта е да се пренесе визијата и целите за намалување на гладот, а исто така се подготвуваат и оброци за 100 загрозани фамилии. Значи на тоа се подготвува месо, компир, орис и слично. Исто така интересно е и тоа дека всушност изминатиот период идните професионални угостители пак се едуцираа за важноста на паметното искористување на храната како ресурс. А исто така информација која што особено беше актуелна изминатиот период е тоа дека македонците на годишно ниво фрлаат околу 5000 тони храна, односно на храна се трошат, на фрлена храна се трошат 10 милиони евра и поради тоа Македонија во наредниот период со законска регулатива ќе го регулира токму овој проблем и фрлањето на храната. Инаку Велика Британија е првата земја во светот, се извинувам, Франција е првата земја во Европа која што го регулираше фрлањето на храната, каде што на годишно ниво се фрлаат 15 милиони храна, а исто така и Велика Британија наскоро ќе го регулира овој проблем. Тие се информациите кои што ги имаме. Студио.